Нема повеќе чекање. Најголемата балканска забава конечно ќе се случи во сабота, на 23 јуни 2012. Гранд Неред Епинг. Во живо ќе изведува сиднејскиот премиер бенд Орбити со специјален гостин Маријана Маци и многу други гости. Седум часовна загарантирана забава. Не пропуштајте. Сабота 23 јуни 2012. Гранд Неред Епинг. Шуна жена беше Веранице, водини се тера. Почеток 7:30 часов. Карта $20 со вклучено CD од забавата. За карти информации Гранд Неред Епинг 04 39 34 11 41. Естрада Евенц 04 49 09 79 00. Не пропуштајте ја најголемата балканска забава.